Ова се настаните на денот. Стартува националната кампања «Вакцинирај се». Три независни листи за советници ги собраа потребните потписи за учество на локалните избори. Денес КМВР започна со издавање на нови лични карти со новото уставно име. Туристичките центри преплавени со питачи. Намалување на цените на горивата. Ги погледнавме најавите за денешните настани за нив во дневникот кој започнува по временската прогноза. Охрид денес по свежото утро во текот на денот имавме сончево и топло време проследено со засилен ветер. Во вторник во поголем дел од скандинавскиот полуостров умерено облачно и нестабилно време со врнежи од дожд и ветер. Слаби локални врнежи од дожд се очекуваат и на Пиренејскиот полуостров и во северните централните предели на Апенинскиот и Балканскиот полуостров. Во останатите предели од Европа претежно сончево време со локална облачност. На Балканскиот полуостров умерено облачно време со сончеви периоди. Локално во централните и северните предели нестабилно време со врнежи од дожд. Во останатите делови претежно сончево и топло време. Максималните дневни температури ќе се движат од 23 до 34 степени. Во Македонија во вторник уште едно свежо утро со утрински температури кои што ќе се движат во интервал од 11 до 20 степени. Во текот на денот ќе превладува претежно сончево и топло време. Максималните дневни температури ќе достигнат до 26, односно до 37 степени. УВ индексот ќе има вредност 7. Во Охрид во вторник претежно сончево и топло време. Минималната температура од 17 степени, додека пак дневната ќе достигне до 30 степени. Во среда и четврток претежно сончево време со појава на локална облачност и топло, а попладне со услови за слаб локален дожд. Максималната дневна температура до 27 степени. Во петок претежно сончево време со појава на локална облачност и максимални 28 степени. Представува најквалитетните декоративни производи за внатрешно уредување на вашиот дом или деловен простор. Внесете топлина и стил со широката палета на бои за зидови од познатиот бренд Сандеко. Сертифицирани со врвен квалитет, отпорни на влијанија, еколошки и безбедни по човековото здравје. Уникатни тапети произведени со посебна технологија од специјални материјали. Над 130 модели, од класични и софистицирани до ултрамодерни и светскиот тренд 3D тапети со илузија на камен, метал, дрво, мермер, цветни и геометриски релјефи, пластифицирани и лесни за одржување. Внесете посебен шарм со расвета и лустери со LED технологија и модерни зебра завеси. Посетете Невострога, веднаш до салонот за мебел Љачка. Art Wall – нова енергија во просторот. Време е вашето слободно време да го поминете во вашата градина. Направете го вашето ново омилено катче како од соништата со Garden програмата на Carmen Bau Центар. Внимание заслужува и големиот избор на светлички уреди како за внатрешна, така и за надворешна употреба. Во Кармен, како и секогаш, најквалитетниот ламинат по најповолни цени. Кармен Бау Центар.
Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Владата почнува со кампања со порака за моментите на среќа «Вакцинирај се». Целта на националната кампања е што поголем број на граѓани да ја примат вакцината против COVID-19, но и спречување на ширењето лажни, неточни и непроверени вести за вирусот, болеста и вакцините. Премиерот Зоран Заев и министерот за здравство Венко Филипче денеска ја промовираа националната кампања за моментите на среќа «Вакцинирај се», со цел да се зголеми обемот на вакцинација во земјава, но и за борба против лажните вести и дезинформации за вирусот и вакцините. Ја лансираме оваа кампања за повторно да ги видиме широките насмевки без маски, за да можат децата да одат на училиште, да се вратат артистите на сцените, да заживее економијата, да почнеме повторно нормално да живееме, рече премиерот Зоран Заев. Од денеска започнува нашата кампања, која е од исклучителен јавен интерес за потребата од масовна и успешна вакцинација, за имунизација и за заштита на граѓаните на нашата земја од COVID-19. Се наоѓаме во критична фаза наметната од мутациите на вирусот COVID-19. Овие мутации, заедно со четвртиот бран во кој се наоѓаме, и антиваксерското дезинформирање на населението, недвосмислено ја окажуваат потребата од масовно точно информирање за вакцинирањето. Тоа е пред се наша одговорност. Сите мора да разбереме дека вакцините се единствениот спас од тешки форми на болеста и смртен исход од вирусот. Оваа кампања ќе ги информира граѓаните за придобивките од вакцинацијата и се надевам ќе ги поттикне да се вакцинираат, рече министерот Филипче, и ги повика посебно младите да се вакцинираат во што поголем број за да се заштитат себе си и најмилите. Статистиките кои ние секојдневно ги правиме велат дека во градовите каде имаме голем опфат со вакцинација, нема притисок во болниците. Тоа се Охрид, Битола, Гевгелија. Додека онаму каде што имаме низок процент на вакцинирани граѓани, како Тетово или Гостивар, напливот на пациенти на кои им е потребно болничко лекување е навистина голем. Вакцината е во моментов најсилното оружје за борба со вирусот, а сите вакцини против COVID-19 се безбедни и ефикасни и ја намалуваат можноста од заболување, драстично го намалуваат ризикот од тешка форма на болеста и смртен исход. Дека има различни ставови, мислење и пристапи во однос на вакцинацијата. Можам да разберам и дека одредени мерки најдуваат на негодување или дека постојат и алтернативни решенија. Но она што со сигурност го тврдам е дека секоја мерка и одлука која носиме е насочена кон две цели. Што побрза имунизација и што побрзо пресекување на патот на ширење на вирусот. Отаму барам разбирање и подршка. Премиерот пак во врска со протестите против рестриктивните мерки и вакцинацијата со порака, протестот е уставно загарантирано право, но исто така е и правото на здравје. Тој апелира до граѓаните да ја прифатат пораката на кампањата за сите заедно да се вратиме на нашето секојдневие. Заев и Филипче го промовира и рекламниот спот за кампањата на Словена како за моментите на среќа «Вакцинирај се», каде се прикажани луѓето како се дружат, патуваат, одат на прослави, прават свадби, а децата одат во училиште без маска, со цел, како што рече Филипче, да се подсетат граѓаните како се живеело пред пандемијата. Вакциналниот пункт во Обшта болница Охрид е префрлен од модуларната болница во салата за психофизичка подготовка на трудници. Вакцинација и ревакцинација се врши на 4 пунктови од 7 до 20 часот во две смени. На располагање на граѓаните се вакцините на Pfizer, AstraZeneca и Sinovac. Од денеска и во следните неколку денови, после 14 часот, ќе се вакцинираат здравствените работници од Охрид кои се уште не примиле вакцина против COVID. Но доколку во тој период на пунктот дојдат и граѓани, нема да бидат вратени и ќе бидат вакцинирани, велат од Здравствен дом Охрид. Интересот за имунизација од COVID кај граѓаните на Охрид и понатаму е висок. Во Охрид опфатот на населението со прва доза вакцина е над 50%. Три независни советнички листи ги собраа потребните подписи од граѓаните за учество на предстојните локални избори. Исполнета е и законската процедура за собирање подписи за Сенат Усеиновски како независен кандидат за градоначалник.
Три независни советнички листи доставени до Обштинската изборна комисија Охрид ги собраа потребните подписи од граѓаните за предстојните локални избори. Покрај листите на кандидати за членови на Советот е доставена и една листа на независен кандидат за градоначелник, информира Марга Димковска, раководител на Охридското одделение на Државната изборна комисија. Собраните подписи за трите советнички листи се од независната листа од египчаните Охрид пред се и Охрид има план Б. Исполнета е и законската процедура за независниот кандидат за градоначелник Сенат Усеиновски, кој исто така е од независната листа на египчаните. За изборот на луѓето на листите за советници и за очекувањата од предстојната политичка кампања побаравме одговор од носителите на независните листи. Носител на независната листа Охрид пред се е Димитар Вилјановски. Тој за ТВМ кажува дека на независната листа се млади луѓе кои нема да се подложни на влијание на политичките центри, туку во Советот ќе одлучуваат по собствено убедување. Нашата основна борба е да ги оневозможиме политичките партии да остварат мнозинство во Советот, бидејќи членовите на политичките партии, тоа веќе сите го знаеме, целата јавност го знае дека не гласаат по собствено убедување, гласаат по налог на политичките мокници од сенка, и ние сметаме дека еден од основните проблеми за ова што имаме нефункционален совет и генерално нефункционално општество во целина е тоа што личностите во законодавните тела не гласаат по собствено убедување, не се репрезент на тие 1000 или колку и да е по тој Донтов модел луѓе кои го дали гласот за нив. Независната листа од египчаните за советници ја предводи Арбен Демировски Бено. Тој за ТВМ изјави дека египчаните стануваат неодминлив дел од политичкиот живот во Охрид. Среќен е што од ден на ден добиваат се поголема поддршка за нивните заложби за поубав Охрид. Очекуваме на овие локални избори од нашата листа во Советот на град Охрид да влезат барем двајца советници кои ќе се залагаат не само за интересите на нашата етничка заедница, туку и за интересите на сите граѓани. Сите ние кои живееме тука имаме исти потреби, не мачат исти маки. За кандидатот за градоначалник не очекуваме дека можеме да се наметнеме на политичката сцена, но со овој потек покажуваме дека имаме амбиции и сме достојни за секоја политичка функција во државава. Антонио Наумовски е носител на независната листа Охрид има план Б, кој до затварање на дневникот не одговори на нашите прашања. Пред ДИК се уште во теке собирање подписи за независната листа за советници, предводена од Стефче Стевоски. Законскиот рок за собирање подписи е до 30 август. Министерството за внатрешни работи од денеска започнува со издавање лични карти со новото уставно име на државата Република Северна Македонија. Издавање лични карти со ново име на државната опозиција, поради која се уште не се донесени измени на законот за лични документи, беше овозможена од владата со донесување подзаконски акти. Повеќе од 40.000 граѓани на Северна Македонија не можеа да добијат лични карти поради блокадата на измените на законот, бидејќи Министерството за внатрешни работи се прифрли на софтвер на 1. јули, што го вклучува новото државно име, кое се користи и за пасоши и други лични документи. Опозицијската партија Левица го блокираше предлогот за изменување и дополнување на законот за лични карти со 1500 амандмани, незадоволна бидејќи предложените измени покрај новото име на државата и можноста за печатење на мајчин јазик на припадниците на етничките заедници предведуваат дека во документот се наведува и етничко потекло. Старите лични карти со името Република Македонија, кои не се истечени, ќе важат до 12. февруари 2024 година. Туристичките центри и оваа сезона преплавени со питачи. Во Охрид и Струга цело лето престојуваат лица од други градови кои просат по улиците. Полицијата со засилени акции затекнати 40 граѓани кои просат и поднесени се прекршочни пријави. Питачењето сериозен проблем во туристички Охрид и Струга. И ова лето
Низ центарот на двата градови затекнат е огромен број питачи. Најчесто на улица се сретнуваат деца, но и повозрасни лица од ромска националност. Голи боси изгладнети просат пари од минувачите. Од граѓанските здруженија велат станува збор за организирано питачење. Во текот на летниот период се носат сиромашни деца од други градови кои се оставаат на милоста на граѓаните. На социјалните мрежи се споделуваше и видео на кое што се гледа како еден маж им ги собира парите на питачите во паркот во Струга. На подрачјето на Охрид реализирани се 11 акцијски контроли, во кои што затекнати се 8 лица во тек на питачење пред се во централното градско подрачје. Не е подобра состојбата и во Охрид. Голем број питачи летото го минуваат во градот, просејќи од туристите. Во Струга во изминатите 2 месеца реализирани се 14 акцијски контроли во однос на питачење, при што затекнати се 26 лица кои вршат питачење пред се во централното градско подрачје. Од тие 26 лица, едно лице било малолетник. СВР Охрид во однос на овие акцијски контроли има поднесено 25 барања за прекршочни пријави. Најчесто лицата што питачат на брегот на Охридското езеро се од други градови, од Централна и Источна Македонија. Оние кои се затекнати на лице место се предаваат на Центарот за социјални работи, откаде се упатуваат до нивните места на живење. Законот за прекршоци предвидел и казни за питачење од 15 до 30 евра во динарска противредност. Регулаторната комисија за енергетика и водни услуги донесе одлука со која се врши намалување на малопродажните цени на нафтените деривати во просек за 1,58% во однос на предходната недела. Малопродажните цени на бензинот Евросупер БС95 и на екстра лесното масло за домакинство се намалуваат за 1 динар по литар, додека малопродажната цена на бензинот Евросупер БС98 се намалува за 1,50 динари по литар. Па според тоа, моторен бензин Евросупер БС95 ќе се продава за максимална цена од 70,50 динари по литар, Евросупер БС98 за 72 динари по литар. Намалување 0,50 динари по литар има кај малопродажната цена на евродизел и сега чини 61,50 динари по литар. Новата цена на масло за горење екстра лесно е 61 денар по литар. Малопродажната цена на мазутот се намалува за 0,751 денар по килограм и сега ќе изнесува 35,930 денари по килограм. А во продолжение да ги погледнеме и вестите од светот. Швајцарскиот научник Сай Реди предупреди на опасност од појава на нов суперсој на коронавирусот кој може да предизвика уште поголема загриженост во светот за наредните 6 месеци. Научникот наведува дека е неизбежна мутацијата и на Делта сојот, а според него COVID-22 може да биде полош од се што светот видел досега во борбата против коронавирусот. Реди смета дека науката и политиката веќе мора да се подготват за такво сценарио, верува дека постојат 6 тешки месеци и дека следната есен и зима ќе бидат исти како и минатата година. Грчката противпожарна служба денес испрати хеликоптери и пожарникари на островот Евија, втор по големина во таа земја, а крајбрежната стража подготвуваше чамци во случај на необходна евакуација на луѓето поради силен ветар, што предизвика уште еден шумски пожар. Пожарот избуна денес во близина на западниот брег на островот, го гасеа 64 пожарникари со 26 возила, 9 хеликоптери и авиона, наводно бил изгаснат за неколку часа. Причините за пожарот во Грција се уште не се официјално утврдени, но десетици луѓе се уапсени под сомнение дека го подметнале пожарот, меѓу кои 14 годишно момче. Еден афганистански стражар загина, тројца се ранети во престрелка на северната порта на аеродромот во Кабул, денес се наведува во соопштението на германските вооружени сили. Престрелката се случила меѓу неидентификувани вооружени лица, американски и германски сили и афганистански чувари, без да се прецизира дали загинатиот афганистанец е еден од талибанските борци распоредени да го чуваат аеродромот. Не е познато кои се нападачите. Талибанците кои ја контролираат надворешноста на аеродромот во Кабул не отворили оган врз персоналот на НАТО во внатрешноста, а
Аеродромот е сцена на хаосот како талибанците го зазедоа Кабул на 15 август, а американските и меѓународните сили се обидуваат да ги евакуираат граѓаните и ранливите афганистанци. Илјадници луѓе се уште се обидуваат да ја напуштат земјата. Најмалку 7 афганистанци загинаа во стампедо на луѓе кои се обидуваат да влезат на меѓународниот аеродром во Кабул на 22 август, соопшти британската војска. Тропската бура Анри предизвика поплави во североисточниот дел на САД, повеќе од 140.000 домови останаа без електрична енергија. Невремето ја погоди државата Роуд Айленд во неделата попладне, пошто се упати кон северозапад, кон Конетикат, пренесува Associated Press. Огромни количини дожд паднаа врз областите југозападно од Нью-Джерси, а потоа ги погодија североисточниот дел на Пенсилванија. Поројните дождови ги затворија мостовите, затрупаа патишта и заробија некои луѓе во возилата. Националниот центар за урагани прогнозира дека се очекува Анри да осламе и најверојатно да застане во близина на државната линија кон Етикат Нью-Йорк пред да се врати на исток низ Нова Англија и на крајот да биде турнат кон Атлантскиот океан. Властите на Нова Англија се загрижени за дополнителни врнежи, па повеќе рекордни летни врнежи. Председателот Џо Бајден прогласи состојба на природна катастрофа во Масачусетс, Роуд Айленд и Конектикат, најавувајќи федерална помош за закрепнување на тие држави. Почитувани гледачи, тоа е се во првото издание на Дневникот. Ви благодарам за вниманието. Довидување.